Улицата Кузман Шапкарев е во катастрофална состојба и тоа не еден месец или два, не година или две, туку повеќе од 8 години. Како резултат на катастрофалната состојба во која што се наоѓа ова улица, граѓаните кои што живеат овде се соочуваат со големи проблеми, вклучително и со повреди. Ова улица е доказ дека ВМРО-ДПМН и нивниот миленик, градоначалникот Талески, и покрај тоа што потрошија повеќе од 250 милиони евра во последните неколку години, немаат желба да го подобрат животот на граѓаните. ЛДП бара од власта и од градоначалникот Талески веднаш да се постави нов водовод на улицата Кузман Шапкарев, истата да биде асфалтирана, да се осветли и со тоа да се решат проблемите со кои се соочуваат граѓаните кои што живеат на оваа улица. Нашиот проблем се е долги години, можеби 10 години од како е смената од водовод, а сега бараме да се замени и водоводните цевки затоа што се може постари од 50 години 60. Работа во Германија, сега сум случаен на одмор. А од 69-та сум ојден, од кој воде форно беше него сега. Да ви кажем тоа, нема 50 или 60 години направо. Ја 68 јам. И што викам, поѓе, ја чекам нешто али. За бајлет одев на 15-ти на работа и се лизнав тука и се скршив ногата, дојдов дури до операција и еве, самите можете да видите каква и каква сум. И сега бараме улицата да се направи, не можеме ни со количка да поминиме, имаме две мали дечина, дури додолу количката ја носиме, па да еден да ги носи, па да ги гледа, па така, пошто е улицата таква. Скоро цели две недели вртам на телефон и ми дадоја едни телефони што никој не се јавува. И поново се обратив, му викам, зошто ми ги давате овие телефони, кога никој не се обраќа. И тој ми вика, дојдете поручек, нека дојди мажот ти, не знам кој, а секогаш кога ќе одиме, само ни велат дека е во проектот, влезена е, ќе се направи, напролет, наесен, а еве 9 години улицата е ваква.